Вие гледате подкаст на Република. Пластичните или попознати како најлонски кеси се голем фактор во загадувањето на почвата или водата. Во новиот закон за управување, сопакување и отпад отпакување се преземаат низа мерки како да се намали нивната употреба. Она што се надзира е дека овие мерки ќе чинат пари, но и време. Затоа денеска разговараме со Филип Ивановски од Асоциацијата за управување со посебните текови на отпадот при Стопанската комора. Добре дојде. И со професорката на Технолошко-металуршкиот факултет Александра Бужаровска. Добре дојдовте и вие. Благодарам. Господине Ивановски, веднаш да преидеме на она што е најинтересно. Во Македонија се произведуваат пластични или најлонски кеси. Можеме ли да зборуваме за колкава количина станува збор на производство на овој производ? Па според наши информации, во Македонија се пуштаат во оптек некаде околу 140 до 150 милиони кеси годишно, што би дошло некаде околу 70 до 80 кеси по глава на жител во текот на годината, и тоа е нешто што е во рамки на некој европски просек. Генерално земјите кои се со поголем животен стандард, со поголем од GDP, се повеќе консумираат производи, пуштаат повеќе кеси на пазарот, но и нашава бројка воопшто не е занемарлива. Ако ја претворите во количина на тони, може би не е голема. Да речеме, во Македонија се пушта на пазарот околу 40.000 тони годишно пластика, различни производи, од кои кесите се процентуално гледано мал дел, негде околу 1000 до 2000 тони. Но од аспект на екологија се највидливи загадувачи на површината, како земјата, така и водата, бидејќи се најтешки за рециклирање и најтешки за собирање. Значи, тешко се рециклира. Другата пластика полесно се рециклира, се враќа повторно во употреба, додека генерално кесињава тешко. Се што е потенок материјал, подводимензионален, потешко се рециклира генерално. Професорка Божаровска, спомнавме дека е опасна пластиката, гледаме 1000 до 2000 тона годишно се произведува. Ние кога одиме во маркетите и пазаруваме, најчесто си ја смируваме совеста со тоа што купуваме биоразградливи кеси и сметаме дека со тоа сме си ја завршиле нашата работа во поглед на заштита на животната средина. Дали ова е реално и нашата совест треба да биде мирна, или сепак треба да сме вознемирени бидејќи воопшто користиме кеса? Веднаш ќе ви одговорам, треба да сме вознемирени. Овие кеси кои што ги има во мало продажбата во големите маркети, на самите кеси стои дека се 100% биоразградливи. Меѓутоа, овие кеси кои што ние ги купуваме, практично се базираат на оксоразградлива пластика. Иако терминолошки може да се случи некаква забуна, тие се декларираат како оксо-биоразградливи, меѓутоа во права смисла на зборот тие не се. Ајде накратко добро објаснам зашто станува збор. Тоа се всушност традиционални пластики, сите ние што ги познаваме, полипропилен, полиетилен, дури на самите кеси, ќе видите дека тоа е кеса изработена од полиетилен со висока густина. Меѓутоа, за да го добие атрибутот биоразградлива, односно разградлива, се додаваат специфични, така наречени оксоадитиви, кои што најчесто се некакви метални соли, кои што го иницираат процесот на разградба, односно кинање на долгите макромолекули, всушност тоа што представува пластиката, до некои мали фрагменти, кои што ќе бидат препознатливи како извор за храна на микроорганизмите. Така, значи, во овој момент можеме да кажеме дека тоа што се разградува од видливо станува невидливо, так, но постои се уште во природата. Едноставно кажано, 1000 до 2000 тони секоја година се остануваат во почвата и во водата. Така, она што сакав да објаснам, почетоците, самата разградба, всушност се случува во присуство на кислород на атмосфера, значи во присуство на кислород. Меѓутоа, тие фрагменти се мали, невидливи за голо око, и на тој начин се генерира голема количина на микропластика. Всушност, тоа е сега најактуелно. Генерирањето на огромни количини на микропластика. Значи, таа се депонира во почвата. Ако се исфрлаат овие така наречени оксо-биоразградливи кеси во морињата, океаните и езерата, таа ќе почне да се разградува, тоа не е спорно. Меѓутоа, понатаму, таа микропластика ќе представува еден вид храна за целиот жив свет, организми кои што живеат во таа средина,
тие се хранат со таа микропластика, а потоа тоа е еден затворен круг, еден затворен ланец. Ние кога купуваме потоа храна од животинско потекло, особено риби, тоа се всушност се полни со тие остатоци, односно таа микропластика која што... Значи, ја јадеме микропластиката так, што ја разградуваме, так. А ние мислиме дека сме направиле нешто добро со тоа што сме купиле биоразградлива пластика. Ќе зборуваме дали постои на вистина еколошки пријателска пластика, но господинот Ивановски се подготвува новиот закон кој што ќе треба да го регулира отпадот. Ние сме навикнати закони да имаме и најчесто сме навикнати како граѓани, но и како фирми тие да не чинат ништо, да не коштаат никаква давачка. Ќе има ли промени во законот кај што ќе се наметнаат решенија дека употребата на пластичните кеси сепак ќе чинат пари како за тие што ги користат, но и за тие што ги произведуваат? Со новиот закон што се надевам ќе биде изгласан пред да се распушти парламентот, така се очекувањата, предвидено е кесите што сега ги купуваме да чинат 10 денари, значи да нема бесплатни кеси. И морам да напоменам дека тие 10 денари се предвидени за биоразградливи кеси да пуштате, што во моментот значи дека сегашните кеси како што ги познаваме, што ги добиваме во маркетите, де факто нема да смеат да се продават и тоа значи дека мало продажбата ќе треба да се преориентира кон купување биоразградиви кеси и тие во никој случај не сме да ги дава бесплатно, туку најмалку ќе ги наплатат 10 денари за кесичка. И тоа е еден начин да граѓаните веќе помалку користат традиционални кеси, традиционални, тие се традиционални последните 20-30 години, да се свртат кон други начини како ќе ја носат, ќе ги носат производите дома. Тоа ќе биде еден од начините за да се намали употребата на кесите, но до 2025 според европските директиви ќе треба да се сведе употребата на кесите на 40 кеси по граѓанин, значи некаде во Македонија би требало максимум 80 милиона кеси годишно, но она што мене ми останува како прашање, зошто само граѓанинот да платја, а не и производителот? Зошто, бидејќи на крајот тој што загадува, тој што е загадува животната средина, треба да има исто така да платја, значи производителот на кесињата? Овие посебни текои што ги спомнавте за отпад, всушност опфаќаат отпад од пакување, отпад од отпадни масла, електронска електрична опрема и тоа се три текови кои сега во моментот во државата се управуваат на некој начин од загадувачите. И уште останува да се регулира отпадни гуми, автомобилски гуми и текстил до крајот на, се надевам, следната година дека тие ќе функционираат. Со тие закони е предвидено тој што загадува да плаќа. И тоа де факто во отпадот на пакување посебно важи. Секој производител на пластично шише во Македонија плаќа за тоа шише да дојде подоцна на рециклирање. Во случајот на кесите ние избираме како граѓани дали ќе купиме кеса или ќе земеме платнена турбичка и де факто ние сме тие, имаме избор во овој случај. И иако е предвидено плаќаат и граѓаните, но предвидено и производителите да плаќаат одредена такса на увоз, пошто не верувам дека во прва фаза ние ќе бидеме во можност да произведеме биоразградиви кеси. Се надевам дека ќе бидеме, бидејќи рокот е една година на прилагодување. Но предвидено е дел од фактурираната износ да плаќаат кон буџетот во државата, кој ќе се користи за еколошки работи. Да, но тоа не е предвидено, значи, за да бидат платјањето, значи, во овој момент за производителите. Само да поясниме малце за гледачите на подкастот, за колкав бизнис станува збор, колку луѓе се инволвирани во производство на пластични кеси, бидејќи многу пати, многу често кога се носат законски решенија, се внимава на социјалниот момент и не се оди до крај само за да не се наруши вработување или некој. Па точно не знам, има 3-4 големи производители на пластични кеси и тоа пазете, тука има голем увоз на пластични кеси кои ние не го земаме во предвид, но не верам дека доаѓа за збор за повеќе од 200 луѓе. Но од друга страна сега социјалниот момент да е битен, но тоа испаѓа дека вие сега се залагате да ги заштитите производителите, сега правам некоја компарација, производители на видео рекордери во државата затоа што имате касети. Так. Значи треба се следи модерните трендови, треба да се адаптираат производителите. Професорке Бужаровска, она што е многу интересно е дека постојат пластики
кои што на вистина може да се разградат и да не станат храна за животните, а со тоа индиректно и на луѓето. Дали овие пластики се применливи, реални и зошто не се прават такви кеси од такви пластики? Постојат комплетно биоразградливи пластики. При нивната разградба, крајните продукти се јаглероден диоксид, вода и биомаса. Значи, комплетно безбедни за човековата околина и за нас, луѓето. На вашето прашање зошто, постојат три класи на биоразградливи. Признакот био секогаш значи дека нешто се изолира од природата и се добива само од поприроден пат. Меѓутоа, и да речем, овие биоразградливи можат пластики да потекнуваат од нафта. Значи, повторно ќе се разградува до крајни продукти кои што се прифатливи, меѓутоа, исто така можат да се произведуваат од нафтени деривати. Во првата класа, ајде малку да појаснам, тоа се полимери или пластики кои што се добиваат од растенија и од животинско потекло. Во истата група припаѓа една група на пластики кои што се резултат на микробна ферментација, тие се сега хит. Една огромна група на биоразградлива пластика. Во втората припаѓаат биоразградливи кои што се семи биопотекло, затоа што мономерот се добива од растенија, од пченка, од пченица, тоа е, да речам, млечната киселина, а потоа самите процеси на продукција на полимерите се чисто синтетички процеси. И една трета група, која што исто така се биоразградливи, меѓутоа се добиваат по хемиски пат. Ако ме прашате зошто, затоа што би се решило комплетно прашањето, 100% тврдам дека тие се безбедни, не се користат, на прво место доаѓа нивната цена. Кој е соодносот со онаа редовна пластика што ја користиме сега за нелонските кисиња и оваа вистински биоразградлива? Редовната пластика е некаде под евро за кило, 0,8, 0,9, ПВЦ 0,7. Значи, тоа зависи од цената на нафтата, додека сите овие биоразградливи пластики, некаде од 2 евро за килограм, потоа одат 5, 7, 8 евра, тоа се големи. Ако ме прашате ова најефтината, пак и речете, може би не е толку многу скапа, скробните и модификациите на скроб како биоразградлива пластика, не се користи затоа што тие па имаат слаби механички својства. Сега тука треба да се прави некаков компромис помеѓу цена, механички својства, носивост на тие материјали и така натаму. Последно прашање за вас. Зборуваме за биоразградливи што се употребуваат, користат адитиви. Кусо да ми одговорите, адитивите се штетни и на што треба да внимаваме и дали е безбедно, например, да пиеме вода од пластични шишиња, дали е во... или не е безбедно? Тој проблем секогаш постои. Актуелни се овие пет шишиња кои што сите консумираме вода од нив. Меѓутоа, при самата продукција се генерира и остаточен ацеталдехид, кој што сметам дека во нашава држава се контролира, тоа е штетен. Секоја пластика, без разлика дали се пакува вода или било кој друг тип на храна, храната, водата повлекува од адитивите кои што се составен дел, значи, на секоја пластика. Не постои пластика која што само се состои од полимерен дел, односно од полимер. Адитивите се присутни практично, значи, во секоја. Така, да. И се напиле ли вие од пластична шиша? Па јас пијам вода од, значи, од не од пластично шише, затоа што сепак како пластичар ги знам сите последици кои што можат да произлезат од овие адитиви кои што се присутни во пластиката. Ви благодарам вам. Последното прашање е и за вас, господине Ивановски. Дали сме свесни дека екологијата чини пари и дека треба да се платја? Се добива впечаток дека сметаме дека некој треба друг да се грижи, ама ништо тоа дека не треба да чини. Свесни сме или не сме свесни? Мислам дека не сме и, за жал, први што се несвесни се политичарите, дека управувањето со животната среда не е бесплатно. Значи, не може никој да дојде дома да ви го собере сметот, да го однесе, да го третира, да го однесе на депломија. За сметката која сега платиме реално како граѓани по семејство, мислам 200-300 денари месечно, ние мореме да дојдеме до некоја цена од најмалку 300 до 400 денари по семејство
месечно да плаќаме ако сакаме да имаме квалитетно управување со сметот. И ги споменав политичарите зошто? Затоа што обично на локални избори кои за градоначалници, градоначалниците се плашат да кажат дека кога ќе дојдат на власт, ќе ја зголемат комуналната такса, туку напротив некојаш ветуваат дека ќе ја намалат, што не е реално. Значи управувањето со отпад и екологијата чини пари и тие пари не се толку големи ако ги споредите со многу други проекти, само треба политичка воља да се реализира. Да им се каже на граѓаните, ми останува да ви се заблагодарам уште еднаш што бевте дел од подкастот на Република. Се гледаме во некоја друга прилика.